Калта е веќе минато за жителите на Вардарска. Од денес е асфалтирана една од најфреквентните улици во Штип. Улицата Вардарска е составена од два дела, односно ние ја изготвуваме во два дела. Првичниот дел е од Дулето до спојот со улицата Партизанска, вториот, Пиринска, односно, а вториот дел е од улицата Пиринска горе до испред училиштето во, овај, Гоце Делчев. Овој дел, на овој дел, првиот дел на улицата Вардарска, завршени се сите работи во однос на водовод, канализација, атмосферски води и потпорни зидови, така да денеска и се надевам утре ќе завршиме со целосното асфалтирање на улицата Вардарска. Ние како јавно претпријатие овде некаде изведовме 900 метри, што канализација, што водовод, со приклучоците зборувам. Така да сето ова не кошташе некаде 50.000 евра. Ова го решивме за многу кратко време, значи експресно, и веднаш после нашето завршување, еве веќе, како што и сами гледате, се асфалтира самата улица. Жителите на оваа улица радосни и благодарни што повеќе нема да газат кал. Оваа улица сега што се прави. Јас сум тука 50 години живеам. Цел живот у кал. Цел живот. По барање наше, по одење по општини натамна, честитам му, ја мислам поорно не може да биде. Поорно не може да биде, заради тоа газиме, кал, газиме, малтретираме се, али сега поорно. Ова е историски, Штип треба да пише за оваа посебна улица. Тоа беше најгадна улица тука. Во подготовка е и тендерската документација за вториот дел од улицата Вардарска, кој се протега од спојот на улица Пиринска до раскрсницата кај Основното училиште Гоце Делчев, на која најпрвин ќе се постави квалитетно водоснабдување и атмосферска канализација, а потоа ќе следува и нејзино асфалтирање, со што ќе се реши голем сообраќаен проблем во Штип.